пред да се раздени. За неа беше разденето. Пред да се стемни, за неа беше стемнето. Го преврзуваше сонцето со влажна шамија и го успиваше крај неа. Ние дори чекавме да расцутат овошките. Таа веќе ги береше плодовите од нив, полни чини поставуваше пред нас и ништо не ја возбудуваше. Ние ќе ја покажевме камена птица што лета. Таа ќе речеше: да, тоа сум јас, птица во окото на сонцето. Ќе ја принесевме сини цветови што ги брал Александар Македонски покрај Златна река. Таа ќе речеше: тие цветови веќе сум ги носала в пазови. И секогаш молчеше, велеше: се што имав да речам, си го реков себе си. Право е на другите да си молчат за својата судбина. Не постоеше ништо што можеше да ја возбуди. Цел живот верував дека е жена. Не знаев дека е Бог. Само тој не копне по ништо.